Здраво, јас сум Камелија Каракашев. Имам 10 години. Учам во Основното училиште Вера Церевери Трена во Скопје и сум четврто оделение. Денес ќе ви раскажувам повеќе за книгата „Другарство“. Во оваа книга има повеќе раскази и сака да не научи нас младите повеќе работи за животот. Јас ќе ви раскажам еден расказ. Тој се вика „Новиот ученик“. Ликови во него се Влатко, Виктор, Томи и Марко. Еден ден се заѕвонело ѕвончето и почнал големиот одмор. Сите деца излегле надвор од училишниот двор. Влатко, Виктор и Томи играле со топка. А имало еден нов ученик што седел во аголот и ги гледал како играат. Еден од децата му се приближил и му рекол: „Дали сакаш да играш со нас?“ И рекол: „Да, може.“ И им рекол: „Јас сакав да играм, но се срамев да ви кажам. Јас се викам Марко.“ И сите четворица почнале да играат. Кога дошла топката до Марко, он толку силно ја удрил што излегла од училишниот двор. Влатко, Виктор и Томи му се налутиле и му рекле: „Како ја фрли толку далеку? А ние не смееме да излеземе надвор од училишниот двор.“ И почнале да се караат со него. Наставникот го видел тоа и им рекол да не се навредуваат и да не се караат, бидејќи он ќе им излезе, бидејќи Марко неќел намерно да ја шутне толку силно топката, им ја донел. Ако сакате да ги дознаете другите раскази во оваа книга, прочитајте книгата „Другарство“.